Советот на Обштина Кучани денеска ја одржа 63-та седница, на која покрај 9 точки кои беа ставени на дневен ред, беа предложени уште две, од која едната се однесуваше за распишување на референдум за изградба на мини хидроцентрала на Мала река, која мнозинството советници не ја усвои. Оваа точка, која што беше предложена, ќе се најде на дневен ред на идниот состав на советници. На почетокот на седницата на Советот на Обштина Кочани, при усвојувањето на дневниот ред, советниците направија пародија од надлежностите на Советот, при што советникот Сашко Стефановски предложи Советот да донесе одлука за зголемување на платите на сите просветни работници за 10%, што со поединечно гласање беше усвоено. Инаку, советниците ги разгледа и усвоја извештаите за работењето на обштинските средни училишта и годишните програми за работа, формирање паралелки со помал број ученици во средните училишта и изгрижување на поголем број деца во воспитните групи од 2 до 6 години во детската градинка Павлина Вилјанова.